Се растурали коалицијата Рено-Нисан. Односите меѓу нив дебело се нарушија откако првиот човек и на двете компании и на нивната алијанса, Карлос Гон, заврши зад решетки во Јапонија. Сепак, откако тој на мистериозен начин избега од земјата на изгре сонцето, се чини чашата се прелеа. Меѓусебните обвинувања на релација Париз-Токио се во тоа што јапонците сметаат дека француските власти сакаат да го заштитат Гон од големите казни кои му се закануваат. Тој имено има француски, бразилски и либански пасоши кои ги има искористено во приватен авион сосема легално да пристигне во Бејрут, од каде му се корените. И тоа токму во вилата на која Нисан му ја купи, за што потроши $15 милиони. Случајно или не, Либан и Јапонија немаат договор за екстрадиција. Јасно, французите демантираат дека спречуваат правдата да го стигне ненадминливиот автомобилски менаџер. Како и да е, и двете компании веќе некое време се подготвуваат на животот без малиот Наполеон, како го викаат, а новонастанатата ситуација само ги забриза кризните планови. А токму една од опциите во нив е разводот меѓу Нисан и Рено, до кој може да дојде ако не се успее да се најде човек кој со своето лидерство и идеи ќе ги обединува како што тоа го правеше Гон. Наводно јапонците веќе имале разработено сценарио за самостојно раководење на компанијата, кое вклучува и засебен развој и производство. Со него биле истражени сопствените инженерски и производствени капацитети со цел независен опстанок на пазарот. Според информациите, најголемото незадоволство од заедничкото делување доаѓа од цената на акциите, кои од апсењето на Гон досега загубија 35% од вредноста. Се разбира, од Нисан веднаш демантираа дека може да дојде до распад на алијансата со Рено, но не и дека двете компании си поставиле рок до крајот на оваа 2020 година да ги ускладат плановите со можностите за идната соработка. Ако сепак се случи да се раздвојат, тогаш и едните и другите ќе мора да бараат нови долгорочни партнери.